Муцунски ги репетритисна прва билатерална средба на шефовите на дипломатиите на маргините на Генералното собрание на Обединетите нации, на која според информациите од МНР ќе се разговара за најактуелните регионални и меѓународни теми, како и за понатамошното продлабочување на билатералните односи и економската соработка помеѓу двете земји. Шефот на дипломатијата Муцунски е дел од македонската делегација на Генералното собрание во Обединетите нации, која предводи претседателката Гордана Силјановска-Давкова. Таа има свое обраќање на генералната дебата во четврток, а во меѓувреме синој ќе имаше свој говори на самитот на еднината на Обединетите нации од кабинетот на претседателката велат. Треба да се стави крај на непочитувањето преку примената на селективна примена на повелбата како во македонскиот случај. Како прва жена македонски претседател, жестоко се залагам за повеќе жени на највисоките позиции и лично ги исполнувам овие обврски. Верувам дека Пактот за еднината, глобалниот дигитален договор и Декларацијата за идните генерации се цврста и инспиративна рамка за градење на иднина во која мирот, просперитетот и правдата нема да бидат прекршувани. Информациите во однос на средбата пак меѓу двајцата министри се штури и во Атина. Од грчкото МНР најавија дека Гера Петритис денеска ќе учествува на министерскиот состанок на неформалната група пријатели на Западен Балкан во присуство на министрите за надворешни работи на земјите од Западен Балкан, а потоа и на состанокот на министрите за надворешни работи на Европската унија на чиј дневен ред се случувањата на Блискиот исток и Украина. За средбата со македонскиот колега нема детали, само кратко наведуваат. На маргините на работата на Генералното собрание, господин Гера Петритис ќе има одделни билатерални средби со министрите за надворешни работи на Боливија, Северна Македонија и Саудиска Арабија. Соопштија од грчкото МНР, за време на учеството на Генералното собрание на Обединетите нации во Њујорк, предвидено е Силјановска-Давкова да оствари повеќе билатерални средби меѓу кои со генералниот секретар на Обединетите нации Антонио Гутераш. Инаку, острите реакции од Атина кои ги затегнаа односите меѓу двете земји почнаа токму по нејзината инаугурација, кога избегна да употреби Северна.